бројката варира спрема првичните анализи со два дена или повеќе болничко лекување беа регистрирани 187 болни. Спрема комисијата, лекарската конзилијарен тим што правеше проценка, дојде до 191 повреден. Ја говорам за околу 200 повредени, меѓутоа некои од нив имале обични гребаници или слично и после првата помош биле отпуштени дома и немале потреба од никаква дополнителна грижа. Значи, збориме околу 190 луѓе кои на еден или друг начин биле евидентирани дека имале повеќе денови здравствена заштита. Од тие, последната информација јас што имам, се десетина се уште на болничко лекување, пет во странство и пет во земјава. Три на клиниката за пластична хирургија и два во Аџибадем Систина.